на политичкото поле во Македонија може да се нарече дека сте помлада партија. Што ќе им понудите на гласачите, со какви пораки ќе им се обратите на избирачите? Пораките кои што ги праќа Интегра Македонска конзервативна партија се јасни, прецизни, концизни и со еден збор или со една реченица нацијата со Интегра Македонска конзервативна партија на власт ќе знае точно на што е сега после 4 години или после 2 изборни добиени мандата, ако даде нели Господ, ако е волјата Божја. Нашите амбиции се високи, сме партија која што излегува на политичката сцена со единствен заокружен пакет на политички идеологија од кој што нема одстапување и за 4 години и кажуваме на нацијата ќе ве доведеме од точка А до точка Б, ќе знаете точно со нас каде ќе стигнете за 4 години, што Интегра ќе направи во тие 4 години со својата изборна платформа 2020, која нарекоме Нова Македонска Ренесанса. Значи, ќе имаме темелен препорот готово во сите сегменти кои што представуваат сериозна критична точка по перспективите на развојот на нацијата и државата. На флајерот ги имаме наведено точно тие 24 постулати или таргети кои што ги има високо поставено Интегра како партија. И нормално велиме на јавноста дека на секој 2 години, ако сме ние на власт, ќе правиме референдумска проверка или плебисцитарно изјаснување на нацијата, дали Интегра ги остварува своите ветувања или не. И доколку нацијата рече дека не ги остварува своите ветувања, ќе одиме на предвремени избори со цел да покажеме и докажеме на јавноста дека може и поинаку да се влезе во политиката. Ние сепак цениме дека доблесноста, вредностите и интегритетот мора да излезат на политичката сцена. Исто така цениме дека политиката мора да се води со знаење, со умење, со вештини, интелектуалниот политички ноу-хау мора да го ставиме на сцена, ако сакаме да понудиме на нацијата извесна перспектива и да направиме од отповината богата и просперитетна, а од нашите, од нашето население, од македонскиот народ и од, нели ние умилено велиме, секоја душа човечка, која што е родена чекори и твори нова парче света македонска земја и е почитува за своја татковина, да може, нели, да успее и во даден момент за тие 4 или 8 години, два предпоставени мандата, да може да направи пресек во својот живот и да рече да, јас сум среќен и задоволен од постигнатото во мојот живот, во мојата татковина. Господин Ристовски, очекувате ли fair play во пресред на оваа кампања и бидејќи сте десничарска партија, како ги оценувате вашите опоненти од тој дел од спектрумот? Немаме ние политичка култура за fair play во Македонија. Двете погубни партии кои што изминативе 30 години ја тормозат нацијата, сега ги тормозат и вон парламентарните партии. Замислете, денеска добиваме понуда за дебата во сабота, во која што ќе се дебатира само помеѓу вон парламентарните партии. Едноставно, тие се заштитени бели мечки во системот и не може да се пристапи на една јавна дебата во која што ќе ги соочиме ставовите. Знаете дека добитникот на златна медаља после 4 години на Олимписките игри од иста стартна основа тргнува со сите останати надпреварувачи, освен во Македонија, каде што двете предпоставено големи партии, како заштитени бели мечки, едноставно неќе да се соочат со нови политички визии, со нови ликови во политиката, со нова виспрена македонска мисла и едноставно уплашени, затворени сами во себе, предпоставено се мислат дека тие и понатаму ќе може да тормозат нацијата во наредниот изборен циклус. Јас сум убеден дека нацијата е зрела за промена. Јас сум убеден дека македонскиот народ е веќе политички созреал да направи пресврт, да им сврте грб на овие две погубни партии, нели, кои што Македонија ја донесува на ивица на провалијата во сите овие изминати 30 години. 30 години го грабе и разгробува, го плячкосува својот народ. 30 милиарди долари изнесува на разни финансиски рај дестинации. Ова агонија Македонија мора да ја прекине сега, веднаш и одма. Овие избори се изворедна шанса македонскиот народ да крене глава. Ние имаме силна моќна амбиција, немаме комплексна пониска вредност, имаме високо поставени таргети, знаеме што говориме, имаме лидерски тимови кои што значат во своите средини, сме морални столбови, имаме точно избори од каде ќе црпиме доволно финанси и солвентност во системот за да може да го покренеме тој
економски циклус, да се мултиплицира материјалното богатство од татковината. Ќе имате уште едно 20 дена да ги презентирате сите овие ваши ветувања и гледишта за иднината на државата, но сепак сосема кусо на крајот што ми останува прашањето доколку вашите предпоставки се остварат во однос на изборните резултати неминовно и да создавате коалиција како и да барате партнер во владата. Дуи веќе го испорача условот на редниот премиер да биде албанец. Каков е вашиот став по ова прашање? Ќе поминат уште долги години да се стекне доверба за да може да се оствари таа амбиција која што веќе и ДПНЕ ја прифаќа за да албанец прифатат за премиер во Македонија. Македонија треба да ги исцели своите рани. Премногу долго е супресиран македонскиот национален стратегиски интерес. Тој мора да се оствари во сета полнота во татковината Македонија. Интегра е затоа на политичката сцена да го вратиме македонското национално единство, да го вратиме македонскиот примордијален стратегиски национален интерес. Тој во сета полнота да биде остварен, па дури потоа ќе можеме да размислуваме за други опции. За сега во оваа фаза апсолутно нема теоретска шанса Интегра да подржи било каков концепт, освен во сета полнота остварен македонски национален стратегиски интерес, освен испарување на нели таа синтагма северна во како парија во возокот во првите 100 дена. Значи мораме да го вратиме македонското во татковината. Македонскиот народ мора да си го задржи државотворниот капацитет и да не дозволи да исчезне во својата татковина која што е нормално круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода, нели и за своја држава. Тука ние ќе стоиме цврсто, сме национална партија на македонскиот народ, но имаме почит, разбирање нели и љубов за секоја душа човечка која што е родена ново парче света земја и која што си ја прифаќа Македонија за својата татковина. Значи, нашиот став е многу јасен, многу искрен и многу чесен. Ние нема поданички да веднеме глава пред Ахмети и Дуи за да бидеме на власт. Исто така нема поданички да веднеме глава пред нели екстремниве премиери и политички водства во соседството во Софија и во Атина. Едноставно Интегра со самото лого кажува дека нацијата мора да крене својата глава. Ние сме тие кои што ќе ги создадеме условите да нацијата биде повторно горда и стаменита, со крената глава и среќна и задоволна постигнатото во својот живот, во својата татковина Македонија.